На оваа јавна постапка која што имаше Евана Хом, ние понудивме цена од 38,80 евра од мегават час, што на крајот од годината ќе ни донеси профит од само 547.000 евра. Значи, понудената цена на АД СМ кон Евана Хом е на ниво, односно на ивица на рентабилност на работење на компанијата. При тоа да не заборавиме дека нашата компанија, како стратешка компанија и најголема за производство на електрична енергија, треба да има свои инвестиции, посебно инвестиции во обновливи извори на енергија, кои што со европските стандарди, трендови, полека треба да преминиме од производство на енергија на јаглен на обновливи извори. Сметам дека со цената која што имаме дадена кон универзалниот снабдувач на Евана Хом, ние се доведовме на ивица на опстојување на компанијата и никако не можеме да ги намалиме тие цени, затоа што во спротивно компанијата ќе трпи сериозни загуби и тоа ќе се рефлектира во наредните 3, 5 или повеќе години.